Невладината амброзија во Пехчево. Бирекла е првата и се уште единствена невладена организација која се нафати да работи проект на тема иселување. Господјо Пашалиска-Андоновска, што ве потикна да го работите овој проект, иако би рекла празнењето на малите градови, посебно во Источна Македонија, е евидентен проблем кој се гледа и од улиците празни, и од плоштарите празни? Ова беше една од темите на регионалниот форум кој што беше организиран во рамки на Civica Mobilitas и не поттикна по-конкретно да се зафатиме со оваа тема за да ги видиме кои се причините заради кои си одат младите и меѓутоа од друга страна и да видиме што би можело заеднички да се направи за овој тренд да се на некој начин да се намали, да се амортизира за тоа што ако продолжи вака во следниот период микрорегионот ќе се соочи на вистина со сериозен проблем од намалување на бројот на жители, драстично намалување на активното економско население кое што понатаму влијае нели на квалитетот на живење и на условите на живење како една целина на самиот регион. Да, во таа смисла, до кои податоци дојдовте кога работевте на терен? Спроведовме една анкета на 100 испитаници во 4-те општини и прашањата беа насочени кон нивното размислување околу причините за заминување, но и околу тоа што би ги задржало. И од испитаниците, например, како најсериозен проблем со кој се соочуваат малешевијата и пијанецот беа навредени невработеноста, сиромаштијата и ниските плати и малата перспектива за младите. Значи, невработеноста е една од причините за што си одат младите. Меѓутоа, другиот момент се и ниските плати. Значи, во микрорегионот, за жал, статистички, кога направивме споредба источниот плански регион, споредено со другите региони, има за неколку илјади денари пониски плати за исти позиции, во исти сектори. Така да и самата заработувачка, значи да има вработување, платите се ниски, што секако за младите не е стимул, а од друга страна и малата понуда на културни настани, социјален живот е нешто што исто така им влијае демотивирачки и заради тоа не гледаат перспектива во микрорегионот. Во однос на иселувањето, како главна и најсериозна причина, наведени се економската причина. 47% од испитаниците одговориле дека заминувањето, иселувањето е заради економски причини, невработеноста со 40%. Дали би се иселиле доколку имате можност? Ова се некои податоци кои што навистина се, да речем, загрижувачки. Дури 55% од испитаните се изјаснили дека доколку имаат можност би заминале надвор од државата. А дури 49% од испитаниците или се самите иселени или имаат некој од нивната блиска фамилија кој што се иселени во странство. Во однос на прашањето што би бе вратило назад во родниот крај, 35% изјавиле дека тоа е стабилна работа во градот или државата, 27% намалено политичко влијање, а 17% рекле дека отпочнување на собствен бизнес би било причина да се вратат. Значи, од тука ги гледаме и основните насоки или препораки кои што произлегува и од завршниот форум, кој што се одржа во рамки на проектот, каде што присутните од самите дискусии како заклучоци произлегува дека ова е сериозен проблем кој што пред се треба да биде третиран од страна на државните релевантни институции, да се обезбедат пакети на мерки за поддршка на локалната економија и за поддршка на квалитетот на живење во овој микрорегион. Дури имаше препорака да се стимулираат локалните бизниси кои што се активни или би биле активни во овој регион. Со оглед на тоа што условите за водење на бизнис во ваква рурална средина се многу понеповолни од големите градови, од Скопје и другите градови, значи треба дополнително да има поддршка на економските субјекти, на бизнисите, за да се мотивираат да бидат активни во вакви рурални средини. Јасменка, вие ги детектиравте, значи, причините. Што сега, што понатаму? Дали ќе останат тие само на хартија? Дали се обративте до некои институции да ги земат предвид овие сите податоци?
Значи, ова беше само една, да речеме, еден почетен чекор во рамки на овој, на овој проблем. Значи, ова е многу комплексна проблематика која што една невладина организација како самостојна иницијатива не може да, да ја реши. Понатаму, ние сме во контакти со други невладини организации кои што работат на или имале во предходниот период слични проекти, слична проблематика за заеднички да се поттикне иницијатива за една поорганизиран настап за понатаму да се предложат и конкретни решенија кои што би се понатаму проследиле до релевантните институции. Значи, не само како иницијатива и препораки, ами тоа да биде преточено и во конкретни предлози кои што понатаму во следниот период би можело да се имплементираат. Ви благодарам за разговорот.